U okviru međunarodne saradnje, gimnazija Pirot je ugostila učenike i profesore gimnazije Orce Nikolov iz Skoplja. Od 8. maja pa sve do nedelje 12. maja za njih su planirane mnogobrojne aktivnosti, a domaćini za 20 učenika iz Skoplja su učenici prvog i drugog razreda bilingvalnih odeljenja. Glavni cilj, pored učenja francuskog jezika, je i upoznavanje druge kulture. Što se tiče tog nekog cilja, to jeste učenje francuskog jezika, iz više predmeta, da kažem. I druga stvar je da smo mi u školi Orce Nikolov našli partnera od koga možemo dosta toga da naučimo, jer su oni, što se tiče te dvojezične nastave, daleko više podmakli od nas. I jednostavno se trudimo da i oni nešto od nas nauče, da vide, da im prikažemo nešto što oni u njihovoj školi nemaju, što ne rade. I mislim da za sada uspevamo u tome. Beti Stamenovska-Trajkovska, profesorka geografije, kaže da Skopska gimnazija bilingvalna odeljenja ima od 2000. godine i da imaju iskustva u radu sa takvim odeljenjima. Mi imamo bilingvalni francuski i bilingvalni anglijski paralelki. Sikako во овој долг временски период стекнавме многу искуство за начинот на работење, затоа што сме пионери во сето тоа кај нас во нашата држава. И резултатите кои што ги покажуваме нашата гимназија на нели државно ниво се недостижливи од другите. Билингвалните француски паралелки се многу помогнати од францускиот институт, од француските власти. И секако, секоја година се надоградуваме, стекнуваме нови знаења за примена на нови наставни техники и методи. Ученици ове Скопске гимназије кажу да има доста сличности у образовном систему со Пиротском гимназијом и да им се Пирот веома допада. Пред семе на овој проект на вистина многу ми се допаѓа, затоа што имаме прилика да стекнеме нови искуства, да запознаеме нови луѓе и да стекнеме нови пријателства и секако да научиме нешто ново. Имавме можност да презентираме дел од нашето школо и од нашата држава пред учениците од гимназијата Пирот, а секако и они да ни го представат нивниот град и нивното училиште. Имавме можност да посетиме и поголемиот дел од градот, на пример тврдината, музејот, центарот на градот, и навистина учениците навистина ни помогна некако поубаво да го прошетаме градот, да видиме што поголем дел од него. Па многу е слична наставата, исто како во од гимназијата Орце Николов и оваа гимназија тука во Пирот. Учествува во многу проекти и добива многу награди. Например, ова са Бајла бевме на часот по хемија и имавме многу практична настава. Тоа би било интересно да се види и да се учествува во тоа. Во Скопје немаме до толку многу практична настава. За целата настава супер е, мислам тука исто така и мене ми се допаѓа. Гимназија Орце Николов и Скопља има још два проекта размене ученика со две гимназије у Француској.